Над 400 пензионери од 16 здруженија од целата држава во сабота ќе се дружат во Штип. Повод за средбата се престојните новогодишни празници, период кога треба да се наградат најголемите успеси од изминатите 12 месеци. Тоа ќе се одржи во ресторантот Ваго на 23-ти, со почеток во 10 часот. На таа пригода ќе се доделат благодарници, и тоа на освоени први места во шах и тоа, и на нашата пеачка група која освои, како што знаете, прво место и на меѓународниот фестивал во Љубљана. Новогодишната програма на штипските пензионери продолжува во вторник во просториите на здружението. Ќе бидат присутни дечињата од градинката Вера Циревири, каде исто така, како што гледате, ќе се врачи пакетчиња, а тие ќе ги удостојат нашите дедовци и баби со една пригодна програма. Последен настан за оваа година, штипските пензионери ќе имаат на 29 декември во петок, за кога е предвидена средба со децата со посебни потреби во просториите на Здружението на слепи лица.